Превенцијата е најдоброто решение за заштита од пожари. За да нема вакви несакани пејзажи наместо шума, Дирекцијата за заштита и спасување од денеска ја стартува акцијата за зголемување на безбедноста од појава на пожари. Со оваа акција се преземат мерката едукација на населението, значи ќе има прирачник, ќе има постери како нашите граѓани да се однесуваат во шумите, во пасишта. Во меѓувреме, штипската пожарникарска сирена оваа сезона, за разлика од минатата, поретко е вклучувана. Сега за сега е рутинска работа, бидејќи жетвените активности веќе се при крај. Очекуваме и од искуството ни кажува во текот на операцијата Орање, тогаш доаѓа до палење на страничтата и до бегање, односно опожарување на поголеми површини. За обемот на работа на пожарникарите да биде помал, апелот до граѓаните и земјоделците катадневно се повторува. Внимавајте како се однесувате на терен, земјоделците да внимаваат при земјоделските активности, да не палат огњен на отворено, да не фрлат опушоци, да не фрлат стакло, значи сите оние активности кои што ги правиме во шума и на поле во врска со причина за Акцијата на ДЗС ќе трае до средината на август ова лето, што не значи дека по нејзиното завршување апелот за превенција не губи од својата важност.